Sve imaš, što da pravim, ajde. Nije se ovo parite ako si na nekad post ostrav nekada. Što nema neko je samo naka. Tropski. Sad, znači kako si razmislila za smislata na život? Pa da, neko je gledat smislata u parite. Deneska se rijetki ti što nije gledat. Ja, visako, a ti si to ostrofila. Zato što je sada. Sve vrlo. И тогаш кај дојдеш та некој и што некој пак ја видим с тако што и тук. Не може да се живеа без пари, не е така? Па да, не сме на пусто остро. Да, ако сме на пусто остро, не е вас сурово обществото. И логи него филозофски дни. Стигнеме шо ќе правиме? Зазмисламе што? Пробаме некако да живееме вака. Ние, ние, знаете колко не куштеш ова? 30 години. Следно пак идем у парк. Да. Ние, шо ќе правиме? Да. Бидем пред рак сте. Ама вако си ја нормален. Да. После зашто наша нормален? Пие. Нема да знаеш и напред. Пред рак се дрија најфтини. Требаше да видам пред рак. Да, може би трябваше да видам нещо. Да, ама надо да се възме. Нека е стрија. Нека е стрија. Да. Како? Дали може да се живее без пари? Не може, вообще тоа не знам, мислува бе, бас сега се сретна со мој пријател. И он пензионер е, 612 има пензија. Кога би имале доволно пари, што би им правеле? Ја што би направил? Да. Да ти кажам вака, да искрено стало би патувал во Станцу, затоа што имам сестри две во Истанбул. Има во Лондон, син ми е таму разбираш на специализација и така на така. Без пари не може да се живее. Ако ви јасно. Кога би имале доволно пари, што би правеле? Добро би отворил некој бизнес, би работил и би заработил некој доволно, луѓе би примил и така на така. Би запостил. Кога би имал доволно пари, би запостил луѓе. Иначе овде криза е, нема живот, нема, без пари не се живее обште. Джабе што зборат вамо тамо разбираш, тоа се обеќање лудо е. Џебот им се полни на сите тие набуџуваните горе. Тоа не е. Кој има има, кој нема нема. Ха, не знам, ги немам за тоа, не знам, не сум размислувал. Па би правела одмори. Би живеела убаво, убави коли и така. Вашето мислење? Па ако би имале пари, би живеел поорганизиран живот. Наравно, би средил фамилијата, деца за школување и сите тие работи. Али во вакви ситуации, кога се нема пари, е тешко. Лесно е само да ги имам.
Дали може да се биде срикен без пари? Не може. Тешко. Добре, ако би имале пари, што би правиле со парите? Па не знам што би правиле. А мислите дека ќе бидете срекен кога би имале пари? Па посрекен од сега сигурно. Без пари срекен? Не може. Зашо да не може? И без пари може срекен да бидеш. Што е срекен? Срекен. А што е среќата за вас? Сам како ја разбирате? Кога би биле среќен? Прво здраве, видиш, и среќата, ќе си идеш. Само си идеш. Работел бизнес, трговија, у живот. А што е среќата за вас, всушност? Среќата, човек кога се роди, најбитно е да биде среќен со фамилија, семејство, деца, здравје и пари. Прашање. Може едно прашање? Може. А која за вас мислата на животот во денешно време? Монти Пајтон. Здравје. По децата, во фамилијата, пари за добар живот, тоа е. А вие сметате дека сте ја нашла смислата на животот? Не. Во денешни услови не. Радам се. Не. Дали има смисла животот денеска? Бога ми, тешко прашање. Па има смисла ако човекот сам го осмисли својот живот и го уреди така да да го поедностави, да го олесни својот живот, не. Денешниот човек е пренатрпан. Кој не срике, сите се тажни. Сите сте бараат нешто. Никој не го покажа таа, мислам, била некој така тажни лица. Сите носат некоја маска, да прегели, и аз исто носам. Се припавам. Тоа е ствари животот. Глумиш по животот. Но никогаш кога видиш некој таа лицата, изразот на лицата, колку се несрекни, колку се доле паднат, и тоа стварно разочарува. Тоа највеќе ме разочарува. Можете да бидат срекни луѓе, да се неколку мига прометуваат, кога ни тогаш не било. Не може да категорија што не ходиш. Би сакала да знае си кога срекни луѓе. Не може. Много ни срекни луѓе. Не можам да најдам нешто што ќе ме прави срекни. Ке го најдам и се задоволам, кога на дете, кога ќе отвори нова играчка. Може би луѓето не се трудат доволно да бидат срекни. Колку не се трудиш, не можеш. Тука мора нешто да не е во ред. Што не можеш не е во ред? Филозофи. О, се сеќаваш ли на мене? Како да се сеќав, а вас? На Лиза се сеќав. Заедно на Лиза, на Лиза. А, и на Лиза, само на Лиза да се сеќав. А што ви е овде? Па, ние правихме една анкета и констатирахме дека никој не е изпрекен до нас. Аха, за среќа вие дискутирате. За среќа, кој може да биде среќен? Не може да се биде среќен во општество кое све се лаже, а во држава кое постои неправда, човек не може да живее од труд, не може да биде среќен. Ево, дали вие сте чуле за Тела Камбаш? Не сте чуле? Тоа е еден лугарец, филозоф и писател. Па има напишано тоа како постанала држава. Ја ќе ви почита, па ќе ви биде све јасно. Вика овака. Долината се стеснува и патниците од далечната земја треба да поминат низ тесницата. Многу се патници и се јавуваат трговци. Многу се трговци и се јавуваат разбойници. Многу се разбойници и се јавуваат полицајци. За озаконување на полицајците се јавуваат службениците. Заради заштита на службениците се јавуваат војниците. Многу се војници се јавуваат курвите. Заради поставување на курвите се јавуваат песнопојците. Дали ви е јасно оде метафората курви? Е, такви луѓе не може да се биде среќни. Овде ја читав сега за еден филозоф, Семен Сарде, кој сам си правил дневник, а овде пишува дневник едног среќнот човек. Тој вели на едно место дека за среќа не треба многу, само човек треба некој да биде паметен, пошто среќата која бара надвор од себе, никогаш и нема да ја најде. Ако ја бара во себе, тоа што ја најде. Толку од него, јас мора да одам, ви и понатолку дружите си и се... Ајде, пријатно.